Добар ден до сите почитувачи на хуманост и емпатијата. Време е за најхуманата емисија Новија простори Срце на дланка. Моето име е Оливера. Пропозициите за пријавување и за учество во оваа емисија ги знаете преку телефонскиот број 075 304 405 или пак преку социјалните мрежи на Срце на дланка на Facebook, Instagram и Twitter. Две семејства го направија тоа и денес со јавноста ќе ја споделат својата тешка животна судбина. Мојата прабава која живееше 96 години често знаеше да каже: кога си тажен, смеј се, кога ти е тешко, играј, а кога ти се плаче, едноставно царувај. Тоа беше и незиниот рецепт за среќен и долг живот. Верувам дека ќе направиме двете семејства денес што ќе го стават своето срце на дланка да живеат навистина долго и дека ќе ја промениме нивната животна судбина. Можеби се сеќавате во првата сезона кога бевме во семејството кај Боби од село Ранковце. По имитувањето на неговата животна сторија, многу луѓе ги засукаа ракавите и одлучија да ја сменат неговата тажна животна приказна. Денес неговото многудетно семејство живее навистина среќно, бидејќи тој заедно со хуманите луѓе направи голема куќа во која ги смести сите. Кога ти е најтешко, Боби? Кога ќе погледам децата, барата, нема да ни дадам. Нема ни услови за спање, што се вика. Не сум го замислувал, ама судбина. Во колку квадрати живеете 10 души? Во 16 квадрати. Па имаме 3 кревети, и на тие 3 кревети со децата по 3-4 деца на кревет. Кога врне вода да внатре влегува, дече ставам од тенџериња, пангчики нешто. Најголемата жеба би ми било кога би знал дека може да се исполни за децата, да се направи некоја соба да може да седите. Помина речиси година и половина откако на оваа полјана за прв пат снимавме едно семејство кое што беше многу детно. Боби Младеновски, неговата сопруга го ставија своето срце на дланка. Она кое што можам да го видам пред мене е едно убаво здание, куќа на 2 спрата која што Боби месец и половина после нашето доаѓање веќе го направил. Дали се наоѓаме на истото место каде што бевме пред година и половина? Здраво, Боби! Здраво. Како си? На истото место се наоѓам. Добар. Меѓутоа има некој новитет кај вас? Па има, од кога емисијата беше, се почаа да се донира, да. Се донира средства? Средства од народот, од хуманиот народ. Така како одеше правењето? Па ние почнавме да ја правиме одма после месеци и нешто, месеци по некаде после емисијата. Почаа да донират народот од тука. Па во правењето во куќата јас и децата мои и сопругата. Сами ја правите оваа куќа? правиме. Значи јас сум многу благодарен на хуманиот народ што донираше. Веруваше ли дека толку може да биде хуман народот? Веруваше ли во твојот сон да направиш куќа? Да ти куќа? кажам, право не верувам дека ти има толку. Мислев дека ти имаше нешто, ама не мислев до толку дека ќе има хуман народ. Неудамна го стави и кровот, гледам врати, прозорци. Што фали уште во куќата? Па уште внатре за малтер, каде да се доработи малку на кровот има тој нешто. Кога планирате да се вселите во неа? Па планираме есенва да биде. Убрже да биде, да измачкам. Веројатно и децата се радуваат. Децата се пресретни. Што ти викаат? Па се многу благодарни, ти си имат и своја соба, сак си викат кај тата ова моја ќе биде, тата ова моја. Значи се ептем благодарни. Веројатно сега за внатре ќе треба и мебел, ќе треба веројатно и бела техника. Па да, се треба. Сега внатре да се опреми откако ќе се измачка целата куќа. На што друго ви донира? Имаше во форма во храна, во
млеко, облека. Децата сега ти одат на училиште. Тогаш немаш услови нити во училиште да ги пратиш, ниту да им дадеш денар. Да. Сега се е поразлично. Сега се е поразлично. Сега е по-друго, значи, ова да не се толку како посрамени децата, по-друго е. Забележувам дека и ти поинаку зрачиш и дај Боже секогаш да се вака среќни. Која ќе биде твојата порака до сите оние кои што имаат проблем како што вие имавте до неодамна? Па мојата порука ќе е да не се срамат, да се јават во срце на дланка и нема што да се срамат, има хуман доста народ, може да помогне. Секој сон може да биде Да изреализиран, изреализира. само ако доволно веруваме во него. Да. Вие верувавте, Верував дека ќе има, но не само. некогаш ќе живеете во убава куќа Убава. и еве го сонот веќе представува реалност. Денес со екипата патуваме во Куманово. Денес одиме во семејството на Стое, кој има болна жена и не така добар син, кој што не може никаде да најде вработување, а со тоа и тешките и сиромашни животни услови прават тешко да живеат. Денес одлучија да го стават своето срце на дланка и да побараат помош од народот. Стој Пандиловски за убав живот не може да се пофали зашто уште од мал проблеми му го обојуваат истиот. Поголемиот дел од животот го минува во Куманово, како дете живеел и во Тетово, но за себе тој ќе рече: подобро и да не се родев, ако Господ за ваков живот ме подготвил. Некако ова семејство до 2008 година преживува, но откако го продава станот на мајка му во Куманово и купува уште тогаш стара и трошна куќарка, нивните животи ги бојат само солзи и лелекања. Единствена добра работа во животот на ова семејство е раѓањето на нивниот син кој за жал е дете со посебни потреби и не може да придонесе за среќа на неговите родители. Зачин во маките е болеста на сопругата Татјана со која таа се бори повеќе од 1 година. И таа минимална помош која земаат од државата оди за нејзино лекување во Скопје. Ова семејство веќе е на работ од пропаста. Често е гладно, се плаши да не биде затрупано од дупките во зидовите и кровот. Немаат купатило, топла вода греат на шпоретот на дрва, иако истиот го потпалуваат само на почетокот на денот, а потоа се греат од мечтите кои сите тројца ги имаат за поубав живот. А и покрај тешката здравствена состојба на Тања, таа е приморана да пере на раце, зашто машина за перење таа никогаш во животот немала можност да купи. Со болестите велат тие ќе се бориме, но барем еден ден да се избањаме и стоплиме како луѓе и да ги санираме дупките во куќата, а потоа и да умреме, нема да жалиме. Суров бил животот со Стоје Пандиловски од Куманово. Има жена и 30 годишно дете, но не му дал услови. Денес се бори со болести, но се бори и да преживе. Денес сме кај него. Стоје, добар ден. Добар ден. Јас сум Оливера. Стој. Се пријавивте во Срце на дланка. Да. Што ве натера да се пријавите во нашата емисија? Мака. Што да не менете? Све мака. Што имамо проблеми доста. Како живеете? Никако. Никако нема што више што да кажам. Болен сте? Болен сум, јас болен е, жена исто. Не е добро, повише по њума се изностивме, викам. Испативме, измуцивме се. И тако е. Куќата? Исто тако. Тука сте веќе неколку години, ми кажа по телефон, но тежок е животот во ваква куќа. Оваква куќа, туј сум 12 години. 12 години се тука, те тоа. Живе, те тоа е, царето. Од оваа страна треба да ми биде купатило, те тоа има направено. А еве од озгора какав кров има.
Те тоа. Сакаш да кажеш дека немате купатило? Немаме купатило. Те тоа ми е шупа за дрва немам ништо. Па како ќе ја поминете зимата? Стоја. Зимата не знам како ќе поминеме, докле има по нешто ќе се гори, докле не знам како и што и ќе биде. Господ нека ни е у помоќ. Убави е домот каде што живеете. Да, Гледам и кровот не е баш. не е, пола на пола е куќата. Не работите? Не работи. А со што живеете? Кој како ме викне некој комшија помогне му нешто тако и те собира малку плаше и тако е некој пут јадеме, некој пут не јадеме и тако е. Седите и гладни. Да, веќе не можемо 3 пати да јадеме, само 2 пати, па некој пут па 1, некој пут па ич. Стоје Пандиловски половина од животот го минал другарувајќи со солзите. Живеел во Куманово, па како млад со родителите во Тетово. И за жал ке рече тој, повторно татко му го враќа во Куманово, откако почнуваат проблемите на овој човек и неговото семејство. Тој пред 30 на години се жени со Татјана, која ќе му роди едно дете за жал, како дете со посебни потреби. И иако тешко, сепак некако до 2008 година, ова семејство успева да закрпи крај со крај и да се бори со ударите што им ги дава животот. Седеле сме вдека у Куманово и съм бија мал, после отидеме у Тетово. Седеле сме тамо добро нешто, али ето татко ми малко избрза, он не е мислија за нас. Да се малко прибере, колко толку тамо сме имале те, работа натаму, па некако ќе догураш. Али како дојдемо вдека, никако ситуација е напнена и не можеш никако да се снајдеш. Па ја купив ова куќа 2008. А до 2008 каде живее? Ми смо биле понапред у Бедиње, под Кирију. И тогаш мајка ми беше на Трета Македонска, имаше стан. Отидемо, после 2 неделе, чуjem дека не е добро, чукам на врата, натаму одвај да отвори. Ја зедов на моје раме, што се вика, ја да го чувам, да го чисти, да го негуи, све тој. Правимо му абет, ако сака, да го ја прифата, да го чувам све, да препуште на мене све. Ја од тамо да руководу, да очисту, да избришу, да тие сметке што има да се доплати, тој некој ден што имаше пари, да видим што има, како има, да може откачимо дук на држава. Све е било добро, очистимо тој све, сметке, струја, вода, тој све исплатимо. Таа беше жива, а не ви го припише додека беше жива? Да. Кога почина? Ништо, не сме могале никако. Беше ја у СИС. СИС ми вика, нема шансе, вика ти да го земеш овој стан, ќе си плачеш кирие. Давам ви рок, вика, од јуни месец. До нова година имате рок 6-7 месеци. Ако не го откупи стан, ако не го продаде стан, ми ќе дојдемо после нова година, јануар месец ќе те isfrljim. I posle ja odlučim da ga prodam. Nema drugo čara. Мајка ви беше жива? Не, она помината беше. И како ви беше откако почнавте тука да живеете? Ваква беше куќата уште кога ја купивте? Исто ваква е било. Ваква е било. Но вие бевте здрав. Не беше тако, тог беше здрав, да. Работеше приватно. И жената исто тако. Па идеше му некако. Работе. Али веќе како западнамо намо, од 2015-16 почна се надале и надале да иде. 8-9 години има како ја купивте оваа куќа, тука како живеете? А овде е многу бедно. Овде е многу бедно. Овде нема ништа. Откад сме купили куќа, нема ништа овдека. Јага, гледате сами. Немам ни корито. Саглам корито немам. Казан ставим да перам, да се бањаме тука. Тука спиеме, тука се бањаме, дете таму спие. Ке не затрпава, ке не заклопи. Што да правиме? Јага нема никој кој. Стоје додека бил млад и способен, работел приватно и заработувал. Работела и сопругата.
За жал, само синот поради премалата тежина никогаш нема да успее да се вработи за да помогне на семејството. Или ако успее некаде да се вработи, тоа било краткотрајно на ден или два, бидејќи не може да одговори на обврската. Ден по ден ова семејство пропаѓа, без парицата си го прави своето, а тие во 21. век живеат во абнормални услови, гладни и несоодветно избањати. Имате и еден син? Да. И не можемо никако и проба на нега на неки места да го запослим. Не може никако. Еве, видите ви само. Само кад улегне у врата, видим го од глава до пети, вика. Не можемо. Зошто? Зашто, вика, зашто е слабачек, не може, издржи работа. А зимаше постојано и тој постојано га зимаше за 2 години. После тој постојано, кад требаше 3 година да му го дадем решение за стално, оборива га он е, вика, способен за работа. Па ако он е способен за работа, зашто вие не му најдете работа? Ајде. Најдете му работа, че има он способен. Значи, он е 2 години зимувае постојано, сак не може да зима постојано. Не може да работи нигде, слаб е. Ако га вика некој такој припатно, ќе работи. А вако физичка работа да работи детето не може, он е слаб. Би биле најсретни кога Да, ми најсрекни ќе бидеме, да, многу. се вработи, да Да. малку се поправи, Да. да основа семејство, некој да Да. ви рече бабо. Па тој ми е. Тој некој бабо да ми каже, јас сум задоволна. Задоволна. Мене ми е многу тешко, што не може внуче да држам у руке. Па доволно е. Тие од 4-5 години, од 2015 мене ми се струе со брак. 4-5 години не сум. Не плаќавте тој период. Не сум. Немавте со шо? 100 евра ми бева. Не сам имаја многу до 100 евра. Али кога имаше пари, ја плаќаше, увек сам плаќај. Што може. И сега ми е дошло дупло, 13.000 од 100 евра. 1600 сак плаќам стару струju, нову струju плаќам 1100. А земате 7200. А 7200 земја. Што ви останува за да преживеете? Ништо. Па како живеете? Ето тоа што ти викам. Ден со ден претеруваме. Ево идемо, собираме плаче. Од нигде приходи немamo, тоа е социјално само. И туѓа нега. Сега што зимам, од карцином. Еве га, муж ми нигде не работи. Работел, куде најде, викам га да работи. Работал некакваш, сега не може. И тој е болен? И он е болен. И јас сум болна. Да не е туѓа нега, ми ќе умреме за лепо. Ете, Црвени крст, давани. Давани некој, такој. Црвени крст дава. На вашата состојба сега болеста налага да се храните малку поздраво. Да, ама што да јадам? Што да јадам? Немам дерван. Како ќе поминате зимата тогаш? Дерван немам, малко имам дерван, али имам пола кубик дерван. Ја не знам. Зимата е долга. Тек почетак идемо натама. Па некој пут она пере, некој пут и ја исто. Но немате услови за бањање, немате услови за хигиена. Немамо за бањање тој, услово за бањање, да имамо корита. А преко лето там. Ја не знам, овој апелирам што се вика и до нашите луѓе, до нашата влада, до нашата министерка на труд и социјално, малку да заземе мерки за овие работи. Да се качи социјално, да туѓа нега исто, да се малку поддржимо, да имамо некој помоќ. Овој не иде овако. Овако не иде. Некој има, некој нема. Солна рана е болеста на сопругата која на почетокот на оваа година била изложена на операција од сериозна болест. Од минималните 7.000 денари половина се одлеваат на пат до Скопје на лекови и снимања. Болен е исто е. Тоа го спречува последните години да работи и носи приход дома зашто едва ја движи ногата. Но со болестите, ке речат тие, ке се бориме, но еднаш, барем додека сме живи, сакаме да се разбудиме во нормална соба, од која ништо не тече и која не се заканува дека ќе не поклопи сите, ке кажат тие. Знаете како е, терапија по 20 дена
Идемо, оперисана е од дојку. И тоа ви е дополнителен терет. Тоа е напис. Терапија идемо. Мучили сме се доста по терапија цело лето. Путишта сме плаќале трошкови, 800 динари не е коштало натаму на дина. Там не смееш ништо да купиш, одовека што купиш, тамо ќе едеш. Тамо е скупо. И не можеме с тие пари никако. И плюсам се задужувае. Имам и по продавнице дуки исто. Јоште пари не се вратија на нив. По некој денар тако иду, врату, и ако ги треба нешто да се поработи, ќе ги помогу. Да може некако да, али тешка работа. Ево, мене ми е највише сега и за дрва. Болеста ме скречи многу. А јас и добро беше. Порано, кога бевте здрава, ја држевте колку толку куќата Да, под ред, готвевте. кога беше здрава, ја го држев куќата, ма колку да ја држеш, а сега? И сега ја држам, ама. Замарам се многу, не може да работи. Тие пари што ги зимам од социјално, све по лекови, по доктори. Тоа е. Ја го немам купатило се главно. Ми рековте собирате и шишиња. И шишиња собирамо по улице собирам. Нема што виш. Нема страм што да правам, морам. И ја идемо те со детето, идемо собирамо флаше да продавам, али ето и тој више нема. Намали се цена. Тој беше 20 денара, сега 10 денара. Со страст пиеме. Овдека, таму, у тај другата соба, све гледам, чуе Боже, таму дете ќе ми заклопи. Што правим после дете да ми заклопи. Неспособни би намо, и ја и муж би да работиме, виж. Куде да работи, и он и ја. Ја колко толку држеше го куќу. Колко толку ја переше. Сега не можам. Ништо не можам сега. Земе муж ми усисувач, он да усисуе. И он не може со нога. Во ова топлите вода? Да, тој топлима вода. У тој топлима вода и за прање, и за бањање, и све. Но сега вака болна, сигурно тоа ви е и терет, тешко. Тешко ми е, да. Тешко ми е. Многу ми е тешко. Перењето, посебно тралањето. Тралањето немам ни машина, немам купатил, немам. Тоа ми е тешко. Купатил и машина немам. И за дете нема куде да легне. Мама море вика другари, вика најубаво, вика куде иде, куде другари. Не ми се искача, вика, од куќата на другари. Многу вика и суредено и све, вика. Нема куде да ги доведе другарчики. Ви гледате сами. Тесно, бедно. Шо ќе ми живот мене сега? Каде и мој муж и половин човек би дал. И ја половин човек. Ја ga и дете половин дете би дала. Слабо ми дете. Што ќе ми живот мене? Да имам легло. Да имам легло, да легнам негде са глам. Како и моја фамилија што има. Посторија за деца. Како моја фамилија што има слашки и дечиња, унучиња, така и ја така. Ама мај Господ, ја не знам како живе со нас, што прави мај Господ. Машину за прање треба, болер треба да се среди купатило колку толку. Па после ова кој ќе сакам и њума да смену кров да смену и некој 2-3 дзеда
imam da ги измалтеришу, имам и доле исто да се израмите, тоа би средио. Кога ви врнем, рековте, тука ви тече. Тој е обавезно тој стално ја колко и имам некој сема некој цимент, некој песак тако. Доле горе се мачкае, како некој пут тече, некој пут не тече. Тоа е лесно. Мене ми е за ова има проблеми. За ова копател да имаш воду унутре. Тоа ви е најпотребно. Најпотребно. И веројатно зима за да поминете зима. Веројатно дрва за да поминете зимата. Дрвата, да, без дрва не може. Ја не знам што дрвата што ќе да биде. Еве, још пола кубико мај дрва имам. Немам од дрва. И што би? Камо нека помогне некој што може. Значи, ситуација ми е никаква. Доаѓаат времиња кога човек се измори од се и бара мир за да си ја смири душата. Времиња кога е уморен и од луѓе и од случувања, кога едноставно нема сила повеќе да се бори со животот, бидејќи сваќа дека борбата само му го одзема драгоцениот мир. Доста му е од трошките кои му ги нудат и се што бараате еден ден достоинство и еден ден насмевка на лицето, а таа емпатија може да ја предизвикаат само големи луѓе по душа. Ружица од Прилеп живее навистина многу тешко. Таа се одлучи да го стави своето срце на дланка, бидејќи оваа зима ќе ја помине со минимални средства и без никаков огрев. Не знае ни како, ни дали ќе ја помине воопшто. Затоа да слушнеме незината тажна животна сторија. Ружица Цветковска поради лошиот избор на животен сопатник ќе има многу несреќен живот. Потекнува од Росоман, а родената мајка принудно ја мажи на 14 години, кога и самата вели таа била се уште дете и неподготвена за семеен живот. На првиот сопруг му раѓа 3 деца, а после 7 години брак тој ја заменува за друга и ги одзема истите. По втор пат се мажи во Кошино, каде доживува уште поголем кошмар. Иако уште првата година доживува семејно насилство, сепак таа му раѓа деца и на него. Од 4 деца живи ќе останат само 2, момче и девојче. Во лош амбиент, тепани и гладни ги минуваат првите години од животот, избркани на улица, спиеле под отворено небо и на топло и на ладно. И вториот сопруг ја остава оваа жена која ќе рече откако останав сама ми е многу полесно, но немав услови да ги гледам децата и кога ќерката имала 3 сина од 9 години, се случува најлошиот ден во незиниот живот. Мора да им каже збогум и да ги остави во дом за сираци во Скопје. Таа работи за да собере пари и да ги посети макар еднаш месечно, а децата растат со болка во срцето и сонуваат дека еден ден пак ќе бидат семејство. Денес децата се возрастни и семејно реализирани, а Ружица има 50 години и се уште тежок живот под кирија, во куќа во која од сите страни тече и дува. Зема само 4990 денари, останува гладна и по 3-4 дена, се грее на прачки и хартија. Свесна е за гневот што незините деца го чувствуваат за неа, но живее со надежта дека барем еден ден ќе се разбуди среќна во своја соба и дека еднаш барем ќе тргне во животот. Уште една трогателна сторија во срце на дланка. Денес во Прилеп, кај Ружица Цветковска ќе дознаеме како повеќе од 3 децении е малтретирана, тепана од супругот, а поради тоа морала да ги остави децата во дом. Со солзите на една мајка и денес испишуваме една нова животна сторија. Добар ден, Ружица. Добар ден. На вистинската локација сме. Јас сум Оливера. Јас сум Ружица. И се јавивте во срце на дланка неудамна. Да. Што правите со картоните? Еве картон. Кинам со сакам нога, да ги топам. Се греете на картони? Да. Немате дрва? Нема. Како функционирате тогаш на ладно? Многу тешко. Зошто ни се јавивте? Како ви е животот? Што имам премногу тежина, овде сум по кирија и тешко да обстана. И така. Ако може да ми се помогне малку, нешто како за околу, дека под кирија седам. Ако имам Зошто сте под кирија? Бевте мажена, но што ви се случи? Па имав проблеми во брако и така премногу пиеше, ме малтретираше, имав семено насилство и
Затоа решив да седам во Кирија. И да се сместав децата, како не стана во установата, да може да обстанам во животот. А вие ли ги изчувавте децата? Па да, Не ви беа во дом? беа во 11 октомври во домот Скопје, да. Колку години беа таму? Па скоро син ми беше 9 години, кога зидов, ќерка ми беше 4 години, и така, скоро 13 години ќерка ми е во дом. Како денес живеете? Па е тешко, Тешко. да. Со колку средства? Со минимално 4990 денари, толку. Или не е ваша куќа? Не е наша куќа, ама под Кирија живеам и така. Може ли да видиме како може? Тука живеете? Да, ова соба, овде живеам. Еве малку идем да балиме. Прачки за некои дни, малку манча да топам компир и така. Навистина лоши се тука условите во собата, но кога немате избори, ова е некакво решение. Па да, и ова сум приличи, немам многу обстанок за живот, али сепак и ова сум премногу среќна што го имам. Али пошто едноставно тешка малце киријата за плаќање и така. Сепак секој човек заслужува убаво да живее, па ајде да ви дадеме и на вас шанса да може да раскажете вашата историја и да ви се даде помош. Ружица е родена во Росоман, а пребрзата одлука на мајки да ја омажи на само 14 години не само што ќе го скрати детството, туку веројатно ќе го упропасти и животот подоцна. После 7 години, првиот сопруг ја остави од мајки ги 3 деца, а овој пат таа носи погрешна одлука со човек кој, како што вели таа, ќе го дозагорчи животот, станува жртва на семено насилство. Ќе биде бркана на улица со децата се додека еден ден не биде принудена да може да обстане и да им каже збогум на немилите и да ги остави во дом за сирачиња. Каде си родена, Ружица? Росоман, Од Росоман потекнуваш? да. Таму ти беше родното место, родното огниште, родителите, Немам починати ми се. браќа и сестри имаш ли? Уште 2 сестри имам и јас сум трета, брат ми е починат и нема никој таму. Сум осната и внучината. Веројатно се мажеш млада. На 14 години ме дава мајка ми. На 15 дете раѓам. Прв брак таму сум имала. 7 години тежок, претежок. Овој втор ми е бил брак кошино. И тука претежок 12 години, 13. Исто како сега, така тој. Имате 3 деца од тој брак. Да, А каде ви се тие деца? керката една овде сега мажена, помала тита овде мажена. Синов си е кварци, си е жене, тој си има 2 дечина. Керка ми има кварци од првиот брак и таа 3 деца. Да. Ги оставивте Ето. на супругот на првиот? Да, тој едноставно ми рече, не те сакам поечко, оди си, преди че не си способна кој што треба, тој си најдам друга особа и така. Преди че најде друга особа, се сожене, али ете, и та пијаница има своји деца, али деца кои деца нека се живи и здрави, тие израсна. Во се измаши вториот и брак така. беше уште понесрекна. Во вториот брак, минимално првата година така да, се дека не заостана бремена. И се дека не се породи дома се породи сама и така дете во предичи понеделник. Имаше вторник, изгубено? Изгубив дете, да. Како? На кој начин? Па ете, тој пијаница си дојде од продавница, пиел алкохол, легна и станав ноќта кај 2 сата, кога ќе видам ногата на него и до 5 сата со барето, детето врат се мене ми умре. Искрварено беше сето. И така, после 8 месеци па остана бремена, не знаев дека едно сум близначина. И тие ги износи со туто на работење, со парично, слаба на доместок. Така, без пари, без храна, деца мали. Ги родивте близначињата? Ги родив, да, и машкото помалото ми останала, Милеше син ми, а Иле по старото ми почина и тоа на 2,5 месеци. Беше болно? Не, го донесов Прилеп, али како донесов Прилеп една нелам беле ќе биде, али тоа било детинството ватено. И така детето ми почина и години, што не знам ни, знам гробчев кајма, али сепак години помина тој. Живееш со супругот, со насилство, велиш? Да, со малтретирање, со тепање, со бркање. Останам после
некој си време, по 3 години ќерка ми се раѓа, си идам сама на пораѓање, сама се враќам, зимно време, не ме пушташе дома, едноставно син ми излезе и тој. Дете кој дете мало 3 години во Плевна, на седелне току 2 сати, од касотре знам, ми отвори врата, па така влегов дома и така продолжи живот, али тежок, премногу. Ве бркаше од куќата? Да, не бркаш, и полиција имам пријавувана, и в центар имам пријавувано, за да ми се помогне ко за стан. Никакова установа не ми помогна, едноставно за децата за дом. Да ми ја дадат и така се сложив на тој начин. А кога одлучуваш да го оставиш тој човек? Тој веќе починат, скоро е 13 години, 14, како е починат. Јас се сама се борам и за Почина, почина, да. Децата ги даде во дом или? Пред да ги дадам, тој беше жив, откад ги дадов деца, веќе големи деца израстија и после почна скоро 15 години, 14-15 На колку години ги даде децата? Колку има децата? Син ми беше 9 години, ќерка ми беше 4 години. Зошто дозволи да ги дадеш во дом? Па приведе че нема услови. Ме сместија во старски дом, сидев месец и пол. Кога дојде март, ми рекол мора да излезеш или деца ќе ти изместен дом. Јас се потрудив, најдов соба, кај старски дом исто од ова полошо и така на некои услови, али тежок живот, премногу тежок. Тоа е тоа. Од овие твои 50 години, половина си ги поминала во семено насилство. Да. Скоро пола век го поминав така. Останав и без заби, и без здравје. И тоа е најпојчко кога остана под кирија. Најмногу ми е тешко со многу работа, со многу труд и останав инвалид едноставно. Не можеш да работиш иако си релативно млада. Иако сум млада, не можам толку. Не можам одавде донде да мрднам дете, но кога дете окренам одавде донде, кога да го истуширам и не можам. Преге појдел да не до гробиште, велам не можам. На ќерка ми не можам, дај да си одим. Ме боли кичма, промаја ми студи. И така изцепнав и си дојдов ново да ајреко да накршам прачки, книги, па така го запалив шпорево и тоа е тоа. Се не може. Ко се можеше да работише по 12 декари тутон. Сега не, и коаргата, и мој. Сега се не може и тоа е тоа. Денот кога ги оставила родените деца во дом не бил најпеколен само за децата. Пеколен бил и за неа зашто морала да се откаже од најмилото. Сепак работела и најтешка работа, само да собере пари и да оди да ги види во домот, а во меѓувреме со болка легнувала и со болка станувала. Син ми дозна дека дете во поголемо е, дека ќе го зема во центарот, тој избега. И ќерка ми, дете 4 години, беше таа ништо не успеа да, едноставно плачеше кога го качи в кола. А вие плачевте ли? Па нормално, сепак мајка кон мајка тешко е. Сум поминала 13 години сама. Без нив? Да. Ги посетуваше ли? Некој пат центарот ми даваше пари, некој пат ти вели да се работи, појди. Сум збирала, тутан сум бере да положам, избира чајеви, збира. И така нешто допстана, па да појдам со еднократната помош, да ги видам. Кога ги гледаше, кога ги посетуваше децата, те прашуваа ли зошто не остави во дом? Не ме прашува, се радува, кога ќе појдев, се радува, што му купив, како му купив. Беа премногу зрекна, кој ќе се тргне, плаче деца, и јас. Али ето, па благодарение на центарот, сум премногу благодарна, што и тоа ми помогна, ми даде на кустол, сум благодарна, што и син ми условите ми ги исполна. За децата барем колку да ми се згрижат, да ми бидат добри се, да биде окей, па за мене, тоа е тоа. Беше многу мала кога мајка ти беше принудена да те даде во дом. Да. Колку годинки имаш? 3. 3 години. Може би не се ни сеќаваш на тој момент. Како не? Се сеќаваш? На првиот ден во домот? Што ти кажа мајка ти тој ден? Ништо ми рече збунгу. Како ти беше таму? По мене супер ми беше со деца. Но ти фалеше мајчина љубов. Веројатно е
навечер легнуваше со прашањата зошто не сум како другите деца што нели растат во семејство. Но веројатно заспиваше со болка од душата што Да, и ден денески. и ден денес. И ден денески со болка стани, со болка легни. Што ти беше најтешко таму? Што ми фалеше мајка ми? Доаѓаше ли ве посетуваше ли? Идеше, да. Беше срекна кога ќе ја видиш? Да. Оваа напатена жена денес живее со едва 5000 денари. Пред една година дошла да живее во куќа која од сите страни се рони. Парите се доволни само за кирија и некоја сметка, па затоа често оваа жена знае да остане гладна и со денови. Иако кај неа често седат и ќерката и внуката, таа нема начин како да ги згрее и нахрани. Па ќе рече, ниту моите деца нема убав живот, еве сега ниту внуците не живеат ништо подобро. Затоа таа мечта е за соба од неколку квадрати која ќе го заштити здравието. А за леп, вели таа, колку има толку, ќе се снаоѓа. Важно е само кровот над главата да го обезбеди. Тука гледам е веќе пропадна таванот. Како Да. ќе ја поминеш зимата ако падне некој посилен снег, можеби да те Може и поклопи? да падне, може, се е можно. Може и детето да го повреди. Може да. Може и мене да ме повреди, сепак да се движам нагоре, надолу и тоа е тоа. Исто цела зима, кога четече и лани, овде леѓен ставам, овде во Англија ставам, ова го нема, така без оган бев, ништо немаше шпоре. И тие што ми го донесол ова, благодарение на луѓево, то така и шпоревото, и дрвата, и бориве, се тие ми помогна. И ми велеа, те жалиме, ништо може да ти помогнеме. Колку добиваш и што добиваш? Имаш пензија или што? Социјална помош Социјална земам, помош? да. Скоро 4990 денари, али се тоа за кирија ми оди. Дури еве кредит имам и лани земено, овом така пред 2 години, па сега еве пак зидов пред 3 месеци, тој сам ми тече 2 години, по 4990 денари, треба да враќам кредит и тоа е тоа. На таа минимална сума што ја земате месечно враќате и кредит. Да, да. Збора на тоа плаќате и кирија. Да. Тука сте живееле пред неколку години Живеев пред има 7-8 години. и повторно лани се вративте тука. Да, лани на 13 декември овде дојдов, што ништо немаше. Го замолив газдава, истиот број го имав, му се јави, реков, дај, реков, ако сакаш помогни ми, немам каде, веќе останав на улица. Рече, Рушка, не се живе. Јас реков, врнело, грмело, една соба, нека е една. Дојдов на овде, тој со ќерка му, ми отворе врата, скрши катанец, ми отворе врата, нов катанец кладовне, рече, Рушка, еве, тоа е, јас реков, собата, каква е, таква реков, ќе ја средам. Нема да биде како што е. И точно нема ништо што е празно, ќе надополнам со помош на луѓето, некој маса, некој крев, некој перница и така успеав. И еве толку втора година, на 13 декември, сега ќе правам 2 години овдеки. Не по твоја вина мораше да ги дадеш децата во дом. Веројатно сега на некој начин тие чувствуваат можеби некој гнев зашто растеле така и Па, реч си, може синов толку нема гнев колку ќерка ми, многу пати ми има речено, премногу ми е тешко, си ме дала в дом, свекрава исто и нејзе и вели, сепак ти си дете од дом, си дека од улица и така едноставно ме наоѓа во некоја кривица, а јас селам сепак подобро да си била во домон, отколку да си била во Кошино, та што би немала ни школа да завршиш, не би имала ни облека, ништо. на мајка ти ја простуваш ли? Па да. Веројатно била принудена да го направи тој потек. Па беше татко ми беше пијанец, не тепаше, не бркаше и не идеше кај што бевме. Идеше, не бркаше, се испродаваше што имаше, се телевизори, се што дајат полиција од социјното, се ни зеле. Бе бркал ли ја дома татко? Да. Каде одевте тогаш? Нигде полиција. Како ќе ја поминеш зимава? Еве, веќе сме на скоро средина од декември. Ете така, со прачки, ништо онака имам собрано, уште од лани од сливата одавде, пресеков си сушија и така нешто. Ако си има нешто од хуманост од луѓе, да се помоне, ако не, книги нешто, тоа е тоа. Ако има, ако не, здрави, живи. Со хартија се грееш? Да, Од каде ја собираш? од жито прилеп одавде, од маркетот.
тука ми е поблиско, ако ќе појдам да пазарам полеп, нешто за супа, нека паштета, така и ќе соберам и тие знаат дека збирам, била што прислужица, рако ми треба, рако за оѓено. И сегаш бргом ме оти зачли вака со книги, со најно ме пријавија. А зошто ме пријавија? Дека сум зачапила преди че мирисало или тоа е. Ако се нема дрва, што да се прави? Немаш средства да купиш барем кубик два? Не, нема. А си останувала ли гладна? Многу пати. Колку најдолго? Па така, рече се скоро на 3 дена, 4 може. Најпат супа че сварам или че им подај. Лани преди че многу ми помогна, годинава потешко. Онака има еден, што е на синот кум, ми донесе 2 кила компири, и една супа и еден леп, така ми донесе тој. И зато компири прески ги лупе преко, ајде реко да направам троманча, да има, да јадиме сите три и тоа е тоа. Сега ти си мајка, Да. исто живееш тешко, иако нели имаш, ако ништо друго, барем грб од мајката твоја, да замислиш твоето дете да му се случи истата судбина како тебе. Никој што не би дозволило. Ако треба ќе се борам, ама за вдом не. Оти превремено мене старата, другата баба ми рече: Марија, дај го детето в дом. За вдом нема шанси, реков. Зашто да го оставиш детето во дом? Оти не може да го гледа таја. А ја така како баба никош нема речено: Марија, донеси ми го да ти го погледам. Тоа никош го никош го нема речено. За да погледа ден, два, три, не. И мене ми кажа: дај ја в дом. Зошто да ме в дом? Јас како што патев, така да пати нема шанси. Ако треба цело живот ќе се борам, јас имам тоа за него ќе имам да има за да јади. А за в дом не. Зашто мечтаеш? Зашто сонуваш? Ништо, за да се вработам барам. Прашав, барав за незиско, за детски, да ми даа 2 пати, ме одбија, не знам зашто ме одбива. Ако може цел град да зима, јас не можам да земам. Еднократна помош не може да ми даа. Што ти е најпотребно, Ружица? Ми е најпотребно е вака една сопче да имам, колку едно моje свој да биде дом, макар и социјален, да е стан или куќаче, шо и да е, макар една соба, да е едно предсобе како купатилци. Друго не ми е потребно. Парично толку не, ете колку има социјалното толку, али сепак, ако има нешто од хуманост на луѓето, зависи кој колку што може, не барам многу, сполајам на Господ. Кој колку што може и толку. Да ми се среќни децата, внучината, друго ништо. И јас да сум среќна, жива, здрава, права. И тоа, па колку се има, толку сполајмо на Господ. Тоа што некој има облик на човек не значи дека е човек. Луѓето покажуваат какви се со своето однесување. Сијајот однадвор не гарантира за квалитетот на карактерот однатре. Затоа треба да внимаваме како луѓето се однесуваат со нас, зашто не е лесно кога душата е празна. Треба да се храни со добри луѓе, со мали работи, за да се подредат коцките во мозаикот. И да, непроценливо богатство е подадената рака која не си ја барал, а си ја добил тогаш кога најмногу ти требала. Навистина нема поголеми од оние луѓе кои што се хумани, но штета велам кога не се учи љубовта и емпатијата во училиште, кога не може да се научи од книга, кога не може да се воведе во наставна програма и едноставно кога не може да стане моден бренд. Но и тоа како можеме да направиме едно добро дело, едно хумано дело и на тој начин да влеземе во клубот на големите и хумани луѓе. Да го направиме тоа и со двете семејства кои денес го ставија своето срце на дланка, да ја промениме нивната животна сторија, нивната тажна животна судбина, затоа што нашето малку некому може да значи се.